Кажи го уште еднаш ова. Фалангата кога идела за Индија, тропала на огромни тупани, бум, правила, со хорни големи со зурли, тоа фобија, паника, страв ствара кај непријателот, кога победувала фалангата, пред Александар, Филип го враќале у престолнината, качен на тупан со од 5 до 10 метра радиус и рипало до згоре, бум, на тупан. И се ступани правилно. Добро вечер за Александар Истински. Добре дојде по трет пат овдека во емисијава. Ја започнавме во суштина, зошто го натерав да ја повтори реченицата, прво не ја слушнав, ја му објаснував за мојата кариера, пошто така млад момак е и стварно понекогаш здраво за готово, викам како не, сите ме знаат. Значи бев бубњар во Психо, во рок бенд, тумпа, после тоа станав диџокеј, умпа, бумпа, многу погласно, па отидов на канал 103, па таму ептен вака у широк круг ми се слушаше гласот и на крај овде и тоа е тоа, цел живот тупани рим. И сега како му спомнувам тапани ми го кажа. Али ми се свиѓа тоа на голем топан искокал. Да се прослави победата, да се обзнане. Ова не сум го видел. Требало у филм да го стават, ќе било, ствари Монти Пајтон ќе било, ама не било све камерно и драматично, сигурно и они терале добар мајтап. Окей. Да издишам сериозно. Драг пријателе, што е твојата мисија? Што е твојата обсесија и зошто овче поле? Здраво живо. Нема здраво живо, сори, одма клизичи. Велат дека Господ е пастирот на своето стадо, своите деца на земјата. Символички овче поле, всушност, го представува местото од каде што живеела една од најстарите цивилизации, односно каде што живеел и се уште постои битисува Божиот народ. Јагнето знаеме чив символ е, света работа наш символ. Сите знаеме за овчеполското јагне. И на клизачио со на фауле, на слободен од далеко. И името ти го сгрешив, нема везе. Татко ми Бог да го прости, Ацо се викаше, ама Александар сакаше да го викам и Александар Истевски ме кажа ти. Ете, може требало него да го спомнем, а ја многу сум фокусиран. Ми поминувале за овие 2 децении многу гости со кои онака и животно, некој нели за македонизмот, некој за природбениците, некој за музика, некој за арт. Но знаеш како многу нема да речам чуден, затоа што не е чудно, туку се обидувам да ти ја сватам не е ни обсесија, но твојата страст околу овче поле да го извадиш едно место кое ние со децении го перцепира. Ја сега на мојве колеги, да не зборам за пошироко на колеги, да им кажам само еден збор, овче поле, и ги речат селјачара, што е стока, вуци и така натаму. Но ти низ овие 2 гостувања предходни ми изнесе купишта, работи кои некои спаѓаат во доменот на археологијата, некои спаѓаат во историјата, некои во легенди. Ти како да се обидуваш сето тоа да го испреплетеш, да го искажеш во една таписерија некоја која треба да ни даде некоја слика малку за тоа. Овој воведов беше многу јак, мистичен, нели? Овче поле, Агне Деус, ние сме стадото, нашиот пастор. Малце, знаеш, тешко се джвака толку продуховеност на едно место кое не го препознаваме како продуховено место. Тешко се джвака и тешко се гата, нели не улава ново вино, стар сад, старо буре. Значи прво треба за некој да го разбере тоа, треба прво да си има разбрано сам себе, па после тоа да допре до тоа што уствари као човек, као живо битие на земјата, заедно со моите блиски другари, се
обидувам и се трудам да го представам на јавноста, ќе се зборам Аплан Свети Николски. Така ми иде се од прва. Воопшто да не се комплексираш затоа што говориш македонски јазик и слободно говори. Воопшто како ти имаме одговара? едно од најстарите Р од сите Р. Сите славјански јазици. Се уште имаме зборови кои што наликуваат, некои ги викаат нив турцизми, но тоа не се ни турцизми, постари се од турцизми, тоа е тај индоевропски јазик. Тлосов, например, докажа дека ариевската раса, што уопште е тотално тоа различно со тоа што новиот век се труди да го представи, тргнало од овие простори, од Дунав до Солун, од овие простори, 4000 години пред наша ера. Ариевската раса. Па да, белиот народ, уствари. Белиот народ трга од тај дел, од овај дел на светот. И целото тоа доселување, раселување, бла-бла, ние сме многу пати и деле до крајот на светот и сме се враќали. Интересно затоа што и ГНА покажува, никогаш не сум се прашувал од каде, дека добар така една четвртина од бурекот од нашето наследство германци стои. Они го не знам како го дефинираат, дали баш како германци, но као не поврзуваат со тоа дека го имаме тоа ние во нашиот ген. Исто што го имаат. Најстариот мит на германците има од 14-15 век. Кај нас у селата на нашите баби од нивните чукумбаби носиите се постари од нивниот најстар мит. Има лужички срби, пример, у Германија. Да не улавам у генетика сега, да не тера на така тем мовето. Кај сакаш да тера мовето? Не, за генетиката, за да... Ако, да искажи се. Добро, за генетиката вака. Живееме во време во кое што се случуваат не само општествени, туку и вселенски промени и тана. И тоа трае веќе. Има многу засилени електромагнетни бури, ние користиме премногу технологија, технологијата и техниката се станат и нераскинлив дел од индивидуата на 21 век. И целото тоа има направено уште од индустриализацијата пред 120-150 години, има направено ние да се оттргнемо од онаа вистинската натура, природа, човечност. Ако допред 100 кусур години основна потреба на човекот била да се репродуцира полово, да става потомство, за жал или за среќа време ќе покаже у последните 100 години примерна цел на најголемиот број од живите човечки битија на планетата е да се репродуцираат економски. Начинот на кој што е поставено, економист сум по професија, идам на докторски студии по економија, пишувам ваква слична теза за ова што зборам. Оттргањето од натурата на човекот дури е докажано у маркетинг. Пример, најмодерниот и најновиот маркетинг покажува и докажува дека човекот е поврзан со технологија и техника, ама не смее маркетерот да забрави дека он има душа, дека има чувства, дека не е тука само тригер, емоција, примордијални енергии да се будат, дека човекот е нешто сосема друго. Леле, сега како ќе ти улетам, ајде. Добро. Јас се извинувам, многу другарски, многу близко. Најдругарски на такмица сме. Така ли кажам такмица, да. Повели? Пријателска такмица. На серва умала. Да. И целото тоа користење и навидум олеснување на нашиот живот од таа техника, технологија, нас уствари не оттрга од самите себе. И New Age зборат 4D, 5D, бла бла, 11D таму, оно или Г. Г, така. И уствари интернетот што е етеро, алгоритамот читаш дури што зборемо, пуштани е како реклама, тоа е спуштено, енергијата е тука. Се е вистината во тоа дали човекот ќе успее да остане човечен или ќе се предаде на целиот тај нов бран. 3 брзи забелешки. Веднаш. Едно. Тесла. Апсолутно вика соединување со тоа. Нашата природа е. Значи, затоа се буташ у милион волти да покаже дека ние сме едно со енергијата. Да. Втора работа. Маркетингот, современиот маркетинг започнува по Втората светска војна и го воспоставува врз наодите, значи заминува за Америка керката на Зигмунд Фройд со неговите наоди. Неговите научни сознанија за подсвестното, subliminal,
е основата на современиот маркетинг. Што и како ќе асоцира. И Бернис се рода со Фројд, нели? Уште пред Втора светска војна имаме трактат огромен историја на маркетинг направено. Бернис на Lucky Strike кој ги прави првите реклами, тоа е уште економската криза кога у тај период тоа се развива, тога и се ставало синга и на долар бил. У тај период целото тоа се случува, промените у банкарскиот систем. Не, за друго зборам, Нико. За друго зборам. Зборам, еве ќе ти го кажам простиот пример. Вади компанија, значи во златното доба на 50-тите години, кога е експанзија во се во Америка. Вадат производ кој треба жените, било тренд жената да е домаќинка. И тоа било дури маркетиншки поддржувано. Маркетиншки. Што со те што за да жената има повеќе време за себе, обично, нели, и американците ги измислуваат, нели, оне готови јадења и така натаму и така натаму. Но готово јадење американската жена не го зема, затоа што се чувствува отфрлена, непотребна. Не, само многу просто. По овие наодите што ги има и тоа ги добива првин Ција ги добива. Па Ција ги дели со маркетиншките организации кои им помагаат и за други работи, тоа е испреплетено и тоа си го знаеме, но овдека вика проста работа. Како продуктот да се продаде и зошто го одбиваат? Едноставно вика жената, што имам ја? Ништо вика, не учествувам во тоа. Но вика, но додадете јајце. Имате готова смеса, додадете јајце. Значи во смесата нема јајце. Жената кој ќе скрши јајце, така, она е веќе учесник и експлодирува. Значи тоа е тоа, она подсвесно како не работат. И трета работа, да ти ја кажам сосема на кратко, ние еволуираме и натаму. Значи, човекот постојано еволуираме. Откако сме од целта на постоењето на човечката раса постојано да еволуира. До крајно, ако не го достигање на својот потенцијал. Ако не го спискаме све ова околу нас, нашиот потенцијал е обожување или да станеме една нетварна енергија, како што Исус Христос ни се покажал на, нели, им се покажал на учениците. Не се. Значи, имаме уште една аорта во левата рака, тоа е дефинитивно тврдена, ја немале порано, ние ја имаме, современиот човек ја има, зошто и како, и дополнителни коски добиваме. Thank you very much. Значи, се случува процесот. Така да, тие енергии и тие и водата, и воздухот, и поднебието, и стресот, и позитивата, и негативата, и причесната, и ова што зрачи, ама не зрачат и благодетни, неблагодетни енергии, се е со допуштение. Така, таа животворна сила, ништо од тоа не може да повлијае на таа животворна сила, поради која што постоиме сите ние. Фројд го имам истражено туда кор, јас сум фан мој, како што вика еден Драган Јовановиќ од Не си Јунг? Јас сум мој духовни учител и гуру, Карл Густав Јунг. Значи Јунг ми е денес си најдов издание на Психологија и алхемија на српски, го немав. Како не станал тој монах не ми е јасно. Олку му фалело. Олку му фалело. Па тоа изгледа у јапанските змеи за боречки вештини, денес баш ми го збореше тоа, моментот пред нирваната, пред просветлението, кога е pure consciousness, чисто, и кога тога и доваѓа тој може да се манифестира на литургија, после литургија се случува тоа. Си го имаме ние на нашите простори. Ќе удре камбаната таму, не треба ни хор, ни ништо. Значи, да заклучиме со тебе, Никола, дека ти го чувствуваш ова како твој интимен, личен, но и професионален повик. Да, на крај целото споено у економски потенцијал, ова. Да, ти збореше прошлиот пат за економскиот потенцијал на овче поле. Ние заклучивме тогаш дека некаков има, дека е тоа многу површно и дека има многу повеќе потенцијал. Во што? За тоа прават ветерници, колектори, чуда, врагови, автопатом мине од Скопје сме на половин сат. Немаме ни еден сместувачки капацитет во градот, сега ќе имаме наскоро, пролетта зборевме, се случи тоа што се случи на светско ниво, не тргнавме да го правиме, сега го правиме. Кое? Живи здрави, па ќе има сместувачки капацитет наскоро во Свети Николе.
Свети Никола нема сместувачки капацитети. Нема. За ја да направам план и програма за развој, треба да, еве пример, Да? туристи кои ми доаѓаат на мене, од други земји, другари од тука сакат да шетат у наш крај од Македонија. Праќам ги кај другар ми у Кратово или кај чичка ми у Штипу, хостел или у Кратово етно куќа да спијат таму и со коли се движеме блиско. Кај нас имаме село едно близо до Свети Николе мотел или таму самиот град. Нема ништо. И наскоро ќе има. Освен Што тоа, правиш? ќе дојдеш ќе видиш. Добро да објасни ни вака. Хостел требаше да биде, ама ќе биде сега хостел со мала уметничка ателје, Браво. каде што ќе може да се представуваат. Дали ќе аплицираш за фонд некаков, за помош? Со Како кои што средства знаете, ќе го... со тоа што го правам до сега, како и книгите, и филмовите и сето тоа, целото тоа е почнато со мои собствени лични средства, Браво. скромни колку што можам, и е дополнето со добра волја на пријатели, познаници и дури непознати луѓе наши. Чудно ми е во денешно време кога за магариња се добиваат 80.000 евра, па не знам на вистина. Па немам време да ги попунувам тие документи, наискрено. Еве за последните 3 месеца објави 3 книги. Извини од тоа што сум нема малку објавено. циничен и дневно политичен, не заслужуваш ти, ама ова е појако и може ова има не е така толку кој спрема Може тебе. да го терам муавето слободно, затоа што таа докторска дисертација што ја спомна, имам и глава зашто заедницата ги отфрла најдобрите. Токму таа ниска вибрација што збореме Јунг е едното, Фройд другото. Токму таа ниска вибрација и кон постојано ескапизам, бегање на човекот од сам себе. Луѓето каде и да избегаат, не можат да избегаат од лично искуство. Зборам, не можеш да избегаш од сам себе. Човекот е исто се спушта на ниво на природа, на вода, на обично Дај Боже да беемо таа вода Само жива. бара, ама не он бара помал отпор. Да. Ние му збориме постојано за подвиг, за идење како Ама лососите. Ама духовен во подвиг е поентата, не е поентата некаков подвиг. Тешко е. Немој да ми кажеш Па дека што е лесно? Ама што со тоа? И на човек Како што со тоа? човек знаеш како на 65 години ќе се видиме, кога ќе наполниш, живи и здрави, и ќе те прашам, ја тогаш ќе имам 72. Генерација. Скоро ќе станеме генерација. Немаш енергија. Немаш енергија. Мислам, немаш енергија. Мене ми викаш или на себе, се викаш или на друг му викаш да немаш енергија? На мене, на тебе На човекот? и на сите. Добро. Човекот не може, крева, клапнува. Може. Клапнува. Може кој ќе си дозволи да ја балдисува. почувствува љубовта поради која што постои, која што победува се, која што е Толку е вечна и 3 години е непроменлива. тој пик и на крај ќе те разапнат и после Кој ќе те разапне? Тоа е тоа. Е па добро да ќе им се појавиш пат зе откако ќе те разапнат. И у пустината ќе те носат 40 дана и царствата ќе ти ги покажуваат. Таму треба да издравиш. И ништо не е лесно и борбата е до крај. Прелестувам или се озерцувам, кој ѓавол ќе го знае, нели? Борбата е до крај. да му вртам нагоре на одма Да сега. го поздравиш многу, неколку пати се договаравме да се видиме, уште го немам видено уживо. Тој е уметникот кој што за мене е онова гласот од татковината. Знаеш дека ми е брат и кум. Добро. Жив здрав е, добар е, дистанциране од сите, прележа корона. Жив здрав. Така да, окей, жив здрав. Окей, потполно те разберам и потполно си во право, малку Но намерно ми е ти мило вака што контрирам. почнева муабето со. Ја не знам како почне муабетот. Како викаат, ти зини па ќе видиме кај ќе иде муабет. Земи си водичка, написе. Бар има куќа вода овде и нозе да измиеш. Кој е жеден, нека дојде да се Окей, напие. колку книги издаде до сега? И гледам повторно имаш зборник Ово за е работна верзија, Свети за тоа вака Николе. изгледа. Она е готова цела, тиражот се печате. Што Тоа е правиш? четворка, са и петка ќе испадне. Ајде да се подсетиме. Што беа првите книги? Исто така зборници за овче поле, така? Да, представивме до зборник книга трета. Сега излезе на книга четврта. До трета. Зборник за овче поле.
Книга трета е третиот дел од едицијата Зборници Овче поле. Книгата е поделена од 4 поглавја, како и претходното издание, се фототипен текст, очекливите избрани спомени од револуционарната дејност од мојот роден крај. Значи, кој период го опфаќаш? Значи ти во своје литературата у книга трета која ќе офатена, литературата е од 19 век. Што е првиот зборник, што ти е? Првиот зборник е зборник за Овче поле книга прва. У него прва глава се текстови од дедо ми Лазар Серафимов историски, втора глава текстови од дедо ми Ристо Гонев новинарски, трета глава мои текстови за историја, но и за сегашност, пример. Не у заграда културниот живот во Свети никаде. Свети никаде това. Градскиот пазар и тешкотиите на локалните производители и танета. Тоа е актуелно нешто, така? Тоа ја го објавив во книга оддамна. Тоа е актуелно цело време и не можам не можам и со тоа да се замарам и да зијам товари дополнителни кога има многу поубава работа што ја правам. А тоа е? Тоа е целото ова што го збориме, да дојде ден да го видат честни луѓе кои што ќе го препознаат потенцијалот на тоа што го имаме, кој конечно ние ќе почнеме да ја регулираме економијата и ќе си признаеме дека тај слободен пазар и танитана нима излажано и дека ние не сме тоа и кој ќе почнеме да тераме на самоодржливост. За тоа да биде, не може еден човек сам, треба тука да има институција, приватен сектор, официјални државни институции, локално население with know-how. Само локално население знае како, не ни треба мен нас некои американци да доведат умруска ни саат таму и така. Ние знаеме све како, нашите луѓе све знаат тоа како да прават. Ама не кажуваат семе, нема. Се чека ден. Многу те прешалтувам, ја извини, многу сум непрофесионален вечерва. Книга втора? Книга втора е собрани фототипи, прв мој зборник со фототипи на литература од 1850 до негде почеток на 20 век, од тие 100 години. Литература за геологија, географија, историја, етнологија. У тројка имам више за легендите за Стефан Дечански, за Бакарно гумно, за Говедар Камен, оригинал легендите објавени, првите што се у 32 преобјавени, ето ги фототипи. Ово на едно место го нема ни една институција, музеј, нема потреба да се повторува. Го има тука и ово целото ќе иде наскоро и онлайн избрани тако, затоа што ако некој навистина сака да го чита и да се дознава, прво треба многу време за целото ово човек да го исчита, да ја разгледа и треба да влезе малце подлабоку материјата која што е прикажана. Зборник книга четврта веќе е прв зборник со фототипи од 50 до 2000-та. И тука имам за првите истражувања на археолошките локалитети у Македонија. Сакаш? Еве ти за илустрација. Збори. За раселените села во Овче поле. Имам у библиотеката на дедо ми Лазо, он бил даскал од 52-ра, најде елаборат за проучување на овчеполската околија од 49-та година. Имаме елаборат за школство и елаборат за комунални работи. И нив ќе ги преобјавам са, извадоци од нив, па да видиме ние како правиле они планови 49-та, како ние правиме сега, како проекција приле планирање, прогнозирање, стратегија за школство, како ние правиме сега. Затоа што се објавени како фототипи со оригинали од насловите од списанијата и танетана се доволно репрезентативни. Ово е тука само на македонски. Ако имаш и на горна камера режија? Ово е тука само на македонски. Сите оние што се интересираат за дури за геоглиф во Овче поле, тука имам преводи направи на апстрактите на научните трудови што меримо со Superbrain Research Group на тумбата и тука се објавени и е дадено и моје мнение што е тумбата и како е тумбата, зашо е таа тумба. Акцентирај одново целата реченица и да објасни ја. Во 2011 година, на 1 јануар, у 11 савале, тато ме однесе на Риду Црнилиште. Ја тај рид га гледаше од дете на слика, дома имамо сликата, на Google Earth Maps се гледаше, сега е замутено, на катастар ако отворимо ќе се виде јасно, нарек катастар ГовМК. За таа тумба се изназборија еден куп работи. Ние откако прима не инвазивни, односно недеструктивни
истражување наредната година се бушии за вода. Може ли да ме водиш малку? Надоле скролни на југ, оп, стој, боровите гледаш и кај завршува, лево иди, лево, не лево, подоле. На југ, гледаш и го во неораното. Оп тука. Доле. Ето е. Геоглифот. Да. Добро. Тумба дивина. За кој имаше дека е Орион, дека е... Ај нека го откопате, видиме што има. Ние ќе ја даємо нафтата за баѓерите, баѓери ќе донесемо, нека дадат дозвола. Сега не ќе дојдоа некој правеа некакво снимање, Ние правеме снимање, јас сум дел од тој научен тим со Домагој Николич. Да, со Домагој што го правеше. Археолозите дојдеа речеа ров дека е тој и тоа. Ров од Прва светска војна. Од Прва светска војна. Од која идеја? Наводно еден од Лилич, човекот кој ја најде златната кочија во Пела. Добро. Виктор Лилчич Адамс. Виктор Лилчич, се извинувам, ја Лилчич Адамс. Поранешниот директор на управата за заштита на културно наследство. Екселент. Човекот е прекрасен, лично го познавам. Ја го познавам лично и можам го замолив повеќе пати да се сретнеме кога доаѓа во Свети Николе, не се сретнам. Добро, тоа е разбираемо. Кај мене во емисија пред 10 години ми рече, вика ништо не најдовме, вика освен ровови и остатоци од куршуми. Со георадар мерили он? Не мериле со георадар. Добро. Океј. Ајде, ја тоа е моја должност да го кажам. Ово кој да го види, кој да го гледа ноќното небо, гледа Constellation of Cassiopeia. Cassiopeia е со мечката едно од најголемите созвездија на небото. Поклопува се точно напремено Дракулав астролошки илинден по стар стил, данаска горешници кад са, нели? Cassiopeia можеш да ја покажеш? Со Месиер 101 се водеш? Се овакво. Сакам да кажам нешто за ова. Добро, слушаме, кажи. Уште од кога Паско Кузман беше директор на Управа за заштита на културно наследство, се обидов да стапам у контакт со нив. Затоа што имам високо образование, тогаш имав високо, сега сум магистер по маркетинг менеджмент, почнувам и докторски студии, сега веќе друга ситуацијата. Отидев со економски факултет, мене им вика, ти не си ни историчар, ни археолог, ни етнолог, за да зборе за овие работи. Не директно директорите, туку нивни луѓе. И сега. Ја на тоа им одговараше, и вие не сте економисти, затоа секоја година купувате колички, лопати, за да копате тамо и све што сте ископали во овче поле, све се распаја и ништо не е конзервирано. Што сакам да кажам сега. Од Свети Николе ми речеа во последните 4 месеца дека било многу тешко да се добие дозвола поради променетиот закон за документирање на археолошките локалитети. Јас ја фана тоа здраво за готово, викам што ќе снимамо кај нас на Била Зора и на такво, викам кој ќе бара дозволи, мозволи. Ама јанза ми беше така, викам како така не може да си снимам дома да. Дома ми е тоа, што нивно да не. На нас не е дома. Тоа е на сите нас. Му пишав порака на социјална мрежа на сегашниот директор за заштита на културно наследство. Во четврток, ние требаше да снимаме во сабота. Човекот ми рече, ево е прв пат таква комуникација сум имал толку директна со некој од така да ми изреагира од официјална институција после 10 години борби, човекот ми рече, испрати утре официјално барање, нашите служби ќе ти одговорат. Јас го имав дозволата за 24 сати. За 24 сати после тоа, еве од пред 2 недели, сме првата продукција, мојата продукција Аристон, сме првата продукција која што снимала филм на археолошкиот локалитет Била Зора во општина Свети Николе. Ова кажувам затоа што не сакам да ги повторувам старите муабети за геоглифа, јас све сум кажал на телевизија за геоглифа. Треба таму да се донесе тука георадар и да се измере и не е саловаа тумба. Што предпоставуваш? Не предпоставувам ништо, нека откопат, нека видат што има. Што ти мислиш? Еве, може ли да шпекулираме? Книга ќе најдеме. Книга ќе најдеме. Што ова, освен созвездието, што ова треба да значи? Ако е созвездие... Скитските кургани на скитите имале два... Некој вика дека е ова стрелка која покажува кон нешто. Па покажува у Алшар. Директно нагоре Кочину линија. Хајде да видиме. Ја можам да ја повлечам линија. Пиши Кочино Алшар геоглиф. Добро. Повели, продолжи.
нема да го правам тоа. Не Океј. сега. Не сме подготвени. Вака. Менеджмент на културно наследство или cultural heritage management, за да го завршам ова што кажа. У државата има недостиг на мултидисциплинарен пристап кон нештата. Значи, секој си мисли дека у својата струка е најдобар и дека со извинение ванал за таквото и дека нешто елој. Ја имам завршено стопанско управление на Економически универзитет Варна, Бугарија. Од генерација на многу малку македонци на кои што никој не земал пасош од тамо и сме биле странски студенти и тана, намерно го кажувам ова. Сега идам па на докторски у Бугарија. Браво. Таму не учија don't shortcut, да shortcut, и ако си добар менеджер, професорите наши, половината од тие најаќите предмети, предава у Варна еден семестар у Русија, у Германија, у Америка, еден од најстарите економски универзитети на Балкан. И не се товари со тоа што не треба да го правиш, и подобро си го скрати својот хонорар и ангажирај за тоа професионалци. И сега, кај нас не се седнале, ја озовче поле ја ова што правам, не се седнале на една маса да се разберат и земјоделец, и сточар, и економист, и банкар, и етнолог, и историчар, и градоначалник, и директор на државна институција, и министер. Никој нема седнато и ја нема направено таа мрежа. Целото тоа нас не разнебитува. Ние сме од почетокот почнало така моето. Човекот за тоа не може да ги осете тие благодети на таа вечна љубов од вселената, од таа животворна сила која што не држи живи, поради тоа негирање на сопствено себе и страх од убаво, човек га страх од убаво. Ние луѓето се плашаме од убаво, а он е страх. И поради тоа се случува во што се случува. Распајат се фамилии, не зборе брат со брат, комшија со комшија, држава тоа таму, некад сме ние имале држава, што од 91 на експеримент. Мислам дека малку гласале сте 91 за држава Македонија, не мислам дека лошо го дефинираш. Човек не се плаши од убаво. Човек има само страв од една работа. Моето искуство што ми говори, повеќе децениско. Човек има страв да преземе одговорност за своите постапки. Затоа попрво ќе се испокара со брат, одошто да земе одговорност и да постапи човечки онака како што треба да постапи. Копна убавина, па ќе се вратам на тоа. Тоа не е одговорна е убавината и љубовта. Тоа е одговорна работа, нема со тоа играчки. Тоа што нема играчки со виша сила. Не е тоа страф од убавина, тоа е страф од одговорност. Џордан Питерсон треба да го читаш и тоа вика проблемот на овој свет е проблемот што никој сите бегаат од одговорност. Погледни ти еве за политика што е, сите се на Facebook, од анонимни, од се. Но у даден момент да се преземе одговорност и да се постапи нешто, нигде никој. Сите мислат дека е тоа некаков искачање на чистина кај што ќе бидеш легитимна мета. Е таа одговорност, така се перцепира метата, затоа што ако ти помогнеш на еден член од фамилијата, другите ќе се настрват, бидејќи не веруваш во нивната доблест, напротив, веруваш дека се они алчни и себични и секој ќе гледа мене дај ми и ти ќе губиш го губиш тлото под нозе. Така се изгубивме и во љубовта, и во семејството, и во економијата, и ние македонците во се. Многу мина се прашуваат, нема кој да го поведе народот. Нема кој да го следи лидерот. Затоа што ние неќеме да преземеме одговорност. Ние стално бараме вина во некој друг. Ама плаќа даноци и мисли дека државата све ќе му среди. Иде гласа на избори, добро ќе. Слуша га шефов ведне глава цел живот слуша га шефов и што плаќа и рати и умри на крај, така ли? И на крај чека неговата партија, комунистичката, врвната, партиската, ова кралството. Па е тоа едноумие. Дека они ќе му ја завршат работата, он завршил свој и нема што повеќе да се труди. Сори, такви луѓе не и требаат повеќе на планетата Земја, време е за духовни подвизи. Thank you very much. Заврши тоа време. Дај му го на царот царевото.
Тоа е завршено тоа време уште пред 2000 години и ние сме само декларативни верници, а не искрени и по подвиг. Далеко сме ние од искрени подвиг. Ние сме колективно далеко од духовен. Немаме подвиг никаков. Никој. Ретко на прсти да ги бројам и то тие се негдека во некоја пештера упикани. Најверојатно. Ама пак ќе речам, се ова со допуштение. Не знам, дали стварно треба да се соголиме? Крај ќе каже. Стварно треба да се тоа, знаеш како апокалипсата не е метеор у земјата. Секој ден е. Тоа е распад на човековата личност до дното. Тоа е она апокалипсата. Тоа Врзувањето за материјалните нешта и за ово земското буквално го влече човештвото у амбис. И има живи луѓе кои што наоѓаат начин да повлијаат на блиските, на заедницата и така. И да, има добро и лошо, ај са плюс минус да терам. Ама ако човек не верувал дека у секој човек има барем малку добро и оноа што е дел од тоа, затоа е жив тај човек. Оти има барем малку добро у него. И ако не огледаме тоа у луѓето, ние сите ќе пропаднеме заедно. Затоа треба само да се почитуваме повеќе, да се слушаме еден со друг и многу да не зборемо и да кажуваат други работи. Оти колективно све отиде у бестрага. Буквално. Све се тоа декларативни фрази кои не допираат до никого. Пријателе, не допира до никого. Добро. Но има една работа дека човек, ако слуша проповед, ако е ова, не мора свесен да биде. На некое подсвесно ниво ќе му делува. Знаеш ли кој е Кај го те рафи полупијето? Ма ми мрдаш многу и овој шушка микрофонот и непријатно име на гледачи. Веројатно е добро сега. Доста вода пиеш. Ајде малце на диета. Ајде. Балди сам. Тешки муабети ми забрави. И па ја сега за овци ли ќе збориме? За стадото може збориме цела емисија. Актуелни се магарињата, ти не си во тек. Не знаеш зашто. Јас си нато јако магаре на мост. Ама не знаеш Видео тоа неќу ни да знам, видео јасно ми е. Па што ти зборам? Ова е време за магариња. Работам пропаганда 10 години, секој ден ги читам. Знаеш ли кој е последното духовно движење во светот? Најголемо. Не знам. Хипи движењето. Хипи движењето започна, видиш, и одма направи фаца. Битниците се пред нив. Не, пријателе, затоа што падна на пропагандата да се упропасти тоа движење. Зошто? Они се трудеа да наликуваат to look like Jesus, да живеат во комуни со љубов, со органска храна и чисто. Кога виде маркетингот, како овие не купуваат производи, што се уфрли во тоа движење? Се уфрли дрога, се уфрли групен секс, се уфрли перверзија. Нормално, кај луѓе отворени и толерантни, можеш да пенетрираш колку сакаш. И наместо, значи, како да ти кажам, како убиецот на Џон Ленон. Убиецот на Џон Ленон е само учипен тип да го заврши тоа. Можеш ли да замислиш МК Ултра и т.н. Дали можеш да замислиш што ќе беше гласот на еден Џон Ленон оти после неговата смрт, колку големи белосветски воени интервенции се случува. Еден Боб Марли и еден Џон Ленон имаа моќ да го сменат светското мислење. Они се класично елиминирани. Може би некој нема да се согласи, во ред може би, но одстранета е една сериозна опасност, као што Асанж е одстранет. Но овие беа нешто повеќе со нешто многу. Затоа Боб Дилан и отидеа на таа страна, што отидеа и Џими Пејдж. Отидоа на другата страна за да преживеат. Да. И уште се живи, не може да умрат. Разбирливо е. Свртија плоча на Цепелин, све ќе чуеш. Наопачки. Се шегувам. Сакам да ти кажам, последното духовно движење. Овој текст која го напишав у Премин, со цел ризик, ја пишам 20 години у Премин, не знам кој број, пред 10 години, нигде го нема, ако го најдам ќе ти го пратам. Ми се јавија монасите и монахињите да ми кажат браво. А ја со ризик викам,
Мој беше ризикот, прво не ми верував дека ќе ми го, затоа што е многу пипава духовната тема. Значи, многу мои браќа и сестри се согласија со мене. Последното духовно движење на човекот да излезе од материјалното и како еден преоден пат преку тие они стана, Јанко, оние јапи, они стана, хипиците стана јапи после тоа. Ама, дечко, тоа токму го зборам. Си падна и ти на пропагандата, го збориш токму тоа, они што сакаа да го наметнат. Они го контаминираат целото движење, па се извадија од памет. Ние овдека, вика, нема да се расправаме со еден Исус. Ние имаме 1000 Исуси овдека. Луѓе кои се трудат да живеат како Господ Исус Христос. И тоа беше, да ти кажам, ја не сум видел таков пример. Луѓе кои се обидуваат, прво вика, ти дали знаеш дека косата и брадата, токму тоа им беше. Секоја изјава нивна, зашто се они извадени од памет, вика, сакам бе, вика, подвигот на Исус Христос, вика. И овие, што? Чека, имаме ние ЛСД, имаме ние други работи. И го компрометираат целото движење. Преопасно беше. Преопасно беше. И в Белград имало 69 или протести, па сите половинта биле агенти уметнати, покажа се. Еде, у тунелот ги згребавија од Ќотек. Па имаше и кај нас глумеа лудило, па изедоа Ќотек. И ние само се надевавме нашата генерација на македонскиот New Wave од 80-тите, дека кога ние ќе станеме возрастни, они ќе не бидат пример сите за тоа како, ама и тоа не се случи. Последен вистински автентичен отпор од македонец е Вевчани 89-та година, кога се спротистави на полицијата, мислам 88-89-та, изедоа Ќотек. Не ме фаќајте за збор. Греота е тоа 2001 што се случи многу греота, многу голема греота и срамота. Така. И мило ми е што до тука стигнавам со муабето и сега ако може малку да го освежам работата, пошто има луѓе што знам дека цело време не слушат и се осеќам дека они слушат ние што збореме. И превртуваат масата. Тука има кај одија овие двојцата. Кај Дебелиов уста не затвори, знам. Не, кај таман си другарите гледаат уште од првата емисија која е наша комуникација, јасно е тоа таман. Ајде, да истерам со книгите. Шалтај. Книга трета, книга четврта ги кажамо. Ово е тоа ново што изгледа. Ово е зборник за Свети Николе. После книгата Свети Николе, главната наслова во Чеполската котлина, решив да го објавам овој зборник со собрани мои текстови и фототипи од стари текстови за Свети Николе. Ова е работната верзија која што е листаме. Со моите најдобри бизнес партнери Бумамара Хит во Свети Николе, кај што печатам 3 години. Како рече? Бумамара Хит. Добро. Да. Автентични. Со Гоки и Соани Бумамарата е убаво. Автентични антички имиња, Свети Николе. Се шегувам. Супер, симпатично. Зборник за Свети Николе веќе објавена како книга во печате, тиражот излегува наскоро. Се надевам дека ќе имаме можност за соодветно представување и прикажување. Што ќе тука е представено од самите почетоци на што е тоа Свети Николе до економска анализа на малопродај во 83-та, до сите институции, тексти имам за 20 век како се направени. Ќе чита народ, ќе види. Зошто е тоа потребно? Што мислиш? За да го видиме денеска ние како се, не било ние немаме реални статистички податоци од попис нема, другата година ќе има попис. Пописот кад не е имал. И се не оние реални податоци за тоа што случувало. И нема познавање на сегашноста и планирање за иднината без знаење за минатот. Нема како. Ово што го листа сега е првиот текст научен за Свети Николе, напишан од почитуваниот Емануел Мане Чучков, првиот директор на Танец, пример, од фамилијата на Ефрем Чучков, големиот војвода од Штип и Штипско, другар на Чукон Дедан и Серафим. Мане у 36-то гласник на Скопско научно друштво на српски јазик, нели таа била државата тогаш. Го објавува Варошица Свети Никола на Овчен полју. У 38-9 му забрануваат у Белград да ја одбране докторската дисертација за Овче поле и ја бране дури 20 години покасно у Скопје. Докторската дисертација. Тука имам ставено делови од елаборатот што го спомнаа од 49 и 45-та.
за комуналиите у Свети Николе, тоа е важно и денеска, нели? Денеска имаме ние со тоа нерешени работи, со вода, со комунали и т.н. Првите текстови од Свети Николе како се почнувани, моментално го листата Јован Трифуновски, Свети Николе, главна населба во Чеповската котлина, етнографски и антрополошки таму прегледи. Ово од 62 текст. Во библиотека ја нема. Две библиотеки у Македонија ги има, камо ли. Со оваа книга, прво мојот народ од градот на Свети Никола во Овча поле, ќе се запознае со што е тај град, откаде кој живеел таму, колку овци имало, колку јагниња имало, колку дуќани имало, све пише. И тоа не измислувам ја топла вода, затоа ги ставам фототипите, оригинал како објавиле луѓето на времето. Оти многу е лесно, значи, да седне човек и да iscitира таму се како што пишат тие знајни и незнајни професори, книги и скрипти, да стават све на еден куп некој друг што напишал и да кажат дека они се напишале. Не, ова стварно го друг напишал. Јас сум го собрал во една книга. Со оваа книга, секој што сака да инвестира у Свети Николе, може да види кај би инвестирал, што било развиено порано. Зависи кој на која фреквенција, бранова должина е и како ги гледа работите, со кој око. Колку време си посветен ти на ова твое 10 години. 10 години. Ајде сега да одиме со една шпекулација. Прво, уствари, ми треба еден факт. Од кога датираат најраните запишани податоци за Свети Никола? 14 век, запис на Константин Дејанов за меток Свети Никола на Овчен поле. А наоди археолошки? У сред град, хотел кога се правил у сред град, од неолит испаднало, антика имamo среден век у град све. Океј. Еве сега, значи, сега би те замолил да шпекулираме, бидејќи, нели, ти викаш, овие се работи како еден дел од процес на мултидисциплинарно разгледување и планирање. Значи, што, како најдобро би се развивало едно место кое е недоволно искористено и скоро запоставено во срцето на Македонија и за кое ти тврдиш дека има огромен потенцијал. Зашто има огромен потенцијал? Што еве во тоја некоја визија, што би нас... Нормално дека нели треба да се сретнат други луѓе со други професии, со све, и од таа интердисциплинарна, не знам, соработка, тој брейнсторминг, да се изнедрат некакви решенија. Нормално и ти дека ги немаш. Но, што ти шпекулираш, еве, за 100-200 години се нормализираат работите, што таму би требало да биде? Тоа би требало некој фотоволтаичен центар или центар за обновлива енергија или органска храна. Давај. Туризам, спа центри или да бараме нафта. Не, нафта не, оти нема да има. Прво многу пари треба за тие шкрилци, врска нема тоа. Знам, а тоа треба со експлозија. Нафта нема земјоделие. Така. Нека да забравиме сите на органики на земјоделие. Природни ресурси, не експлоатација, туку разумна употреба и не тоа за продавање, туку прво од ветеро, од водата и од сонцето, прво да има струја за сите села. Да се направи канализација у селото и да се направи водовод. Некој да дое прво, пошто ме праша што ти е да шпекулираме, са како да шпекулацијата. Некој треба да дое прво да измере зашто толку луѓе умират од рак од Свети Николе. Секој втори ден паѓа некој болан. Што мислиш ти? Што е? Што мислам, знам што е, сеќам ga на себе пусто. Кажи. У секоја втора куќа или има некој умрено или некој болан од рак. Да не зборам за удари за италија. Од каде тоа сметаш дека доаѓа? Прво од урбанизам да тргнеме. Добро, повели. Гужва све, општи хаос. Така? Градимо непланирано. Ово е камен од 1847, прекрасна работа, некој мислил тоа како да ја направи. И да тргнеме од урбанизам, тргнеме комунали, вода и т.н. Контрола на продукти, маркети на пазари и т.н. Антени, пуштени ли се, нели се пуштени, има тамо доколку се пуштени. Noise pollution. Сега децибели, мецибели нешто. Имам работено археоакустика, sound insulation, со врвни инженери. Да знам што е звук. Pollution. Загадување од сите можни страни. И на целото тоа доде стрес,
доде стра и толку е таа. Што ти е тебе, бе? Ја у строг центар живеам, бе, у Скопје цел. Гледamo за тоа секој втордам видео од комшијата кој ти буше на глава. Следиш. Уште не е завршено, денеска почна да става клими. Година и пол. Август 2019 почна. Што реновирање ќе беше тоа? Не, стварно. А да доеш да видиш што ругоба е, катастрофа. Што е тоа? Аз видях и свидетелствах. Царството Божје приближи, покајте се. Знаеш што ми утепува? Што двете комшики мои се жени кои цел живот поминаат тука и имаат преку 97-8 години. И никаков три жени се околу мојата куќа. Така? Имаат преку 90 и кусур години и не покажуваат знаци на попуштање на материјалот. Од духовност нула. Ништо, флетлайнери. Така да ми даваат надеж во калабалакот на тоа. Истото се случува и во Берово. Берово место со чиста вода, чист воздух и така натаму. Берово, смртноста од канцер е исто висока. Не само Берово, цела Македонија. Значи, ние живееме у нездрава средина и целиот таа лага за тај слободен пазар и танетана, пријеска што збориме, само го надопунува неквалитетниот начин на живот. Па ако не е слободен пазар, онда што, комунистички пак да го вратиме договорното општество. Велиш слободен пазар не чини. Во ред? Не вака, некој треба да седне прво прерачуна ние колку пипери патлиџан ние јадемо, колку ние јадемо, и не може јас со другарите мои да извезуваат. Имам другари трговци. Добро. Цените ги гледам. Тоа што се извезува е најубавото. Така е. И цената по која што се извезува е пониска од цената на пазару виница усвети. Па не бива тоа така. Не може едното да излага за 10, а ние тука најубавото, а ние третата класа го јадеме за 15. Да, ма таму он ќе извезе, овде ќе продаде 1 тон, а таму ќе продаде 15 Ама никој не го гледа лонг терм тоа, затоа што тоа ако се среде и тана, после тоа имаш бартер, размена со тоа што имаме, тоа што немаме. Тоа е таа sustainable 21st century economy. Да се вратиме. Што ти замислуваш таму? Фотоволтаични... Јас што се замислувам кога кажем ќе ме соберат на одборот. Не така. Добро, момак, се плаши. Ајде да ја завршиме. Пуштај шпица. Ај, кажи. Вака, јас се надевам дека нашето странство, моите генерации, ќе доживеам и они ќе доживеат да почнат да се враќат и да не се раштракуваат по како има кобни убави на тоа враќање во Европа, што ги читаат тие рози во пепел убави на кобна, споменот за изгубеното дете и така, дека нашите ќе почнат да се враќаат, тие што го чувствуваат потенцијалот, а прво тие што смо тука, што смо решиле да останеме тука, треба да си покажеме на сами себе дека заслужуваме да останеме тука. Ја не зборам за големите градови како Скопје, Тетово, Куманово, Битола, нема враќање назад. Ќе станува во Бангладеш. Натака иде. Ама, има еден волшебна Македонија, таму нештата се поинакви. Уште си ние правиме размена, уште шипки можеш да идеш да си набереш, да си направиш. Лад. Факт е дека постои сега обратна преселба, дека многумина од провинција идат во големите центри, претежно во Скопје, но обратно Скопјани па сега заминуваат и бегаат, едноставно идат се повеќе во прекрасни места, како Свети Николе, Берово. Какви млади луѓе купуваат имоти во Овче поле, нека се живи и здрави. Така е. Да. Кои што лично ги познам. Но, еве, сега доаѓаме повторно до она мојата теза, неприфаќање на одговорност. Зошто дојдовме до ова? Зошто народот што побегнал би се вратил? Прво, зошто побегнал? Оти там не чи. А сега, мене, вака, не ме гали они за што избегали. Некој избегал од ова, некој од секој различни работи. Мене ме гали од СА натака. Јас знам, ево, што било до Ама уште заминуваат. Добро да е. Некој мора да остане. Значи, прво мора, ја се согласувам. Тој што ќе остане, на него е. Негово е. Одговорност. И одговорноста и све. Но, велиш дека твојата визија е да почнат да се враќаат и да вложуваат. Значи,
за да знаеме зошто би се вратило. Со цела должна почит спрема тебе. Не сам ја тука Ниче Димовски ќе правам филмови за ово оно. Био ли така? Не. За да е јасно тоа за враќањето. Оти нели покажува тука кај ќе биде градот што ќе ја прави. Моите другари видеа кај покажа. У Овче поле покажа кај е град. Не им дадено, оти не се од таму. И многу нека не рачкат. Сите доваѓаат те филмови, милмови, Оскари, Маскари, сите доваѓаат по... До там им дадено. И ако си играат со тоа, после тоа си имат последици. Ја одлично искуство збор. Во светот фокусот на светот се фокусираше на Овче полето во пред 10 месеци со филмот Медена земја, кој се наоѓа нели во тие краишта. У Овче поле. У Овче поле. Атиџе од Овче поле. Така? Почнавам проект Општина Лозово, Општина Лозово по старо Џумајлија или по уште постаро Петковица по нашки. Зборија со градоначалникот, речемо до кај сте со ова, ништо сите, толку можеме, тоа добро до таму, планираме во оно, а викам, дајте да и напишу биографија на Атиџе, платите печатење, ќе продајаме еден куп книги, сите пари за неа дидат, ама пред време тамо да се подпише дека сите пари за неа ќе идат, не тртемрате во оно, тегла мет 10 евра и тани. Без такви работи, помодарски. Директно, ео, ја ти жите да дане од јурист. Довршија реченицата, па објаснувај ги стеке. Пишувам биографија на Атиџе. Така? Книгата е веќе у процес на подготовка, не сум само тоа, неколку луѓе сме со мојот тим. Живи здрави ќе излезе до крај на годината на книгата. Ќе има промоција и у Свети Николи, и у Лозово, и у Скопје. Сите средства од продажбата ќе идат кај Атиџе. Транспарентно онлайн можеш да отвориш med.ovcepole.mk. Ајде да ја пуштам. Ништо тоа не ми значи. Добро. Јас се извинувам. Книгите, продажба, Атиџе, единствено мене ме интересира продажба во странство. Бидејќи на англиски и на турски тоа ќе биде преведено. Така. Значи, на Амазон ке може да се купи таа книга. Of course. Тоа е најважното. Све друго ми е гола вода. 100 примероци овдека, може би некој ќе купи и 500 ќе мора да поделите, бидејќи Ево зборим, сите што ставија хаштаг Медена земја, по $1 да даја, жената ќе имаше пари за до краја на живот. Okay. И толку, не кажувам. Која страна рече? med.ovcepole.mk. Според тие страна, добро, значи... Само што укачимо. Атиџе од Овче поле, добро, и направите страна на жена. Ово е само за да покажеме народ што сме почнале. Тука ќе има, значи, ја веќе го снимат документарен филм со мене, Атиџе и Дедо Дане, зборемо за народни верувања, за клетви, за благослови, за како се чита време, за легенди, за чаеви, печурки. Има нешто од тие знаења? Све знае тоа стари. Они нејните турци вика, нашите турци се од почеток тука. И сега ние со тие турци се живееме. Гоце Делчев 19 век кад минувал и он викал, те овие какви се сиромашни пустите тука да. Они одсекате тај народ таму. Ние спомнаме и онај пат, ние сме мултикулти уште пред оние да сањат, да сонуват дека за мултикулти. Оти си живееме рисјанин со муслиман, со власи, сите заедно. Така. Добро. Кога отприлика очекувате оваа книга за... Пачи ги здрави до Свети Никола треба да биде. Интересна ли е нејзината приказна? Многу. Многу болно. Тоа го видовме и во документарецот. Тропки го видовме во документарецот. Тропки го видовме. Извини, вака се... Па и нека извинат и они се, ама добро. Тропки го видовме. Не, добро, тоа е сепак еден сегмент мал од нејзината. 3 години да седеш и да го снимаш, ние за 2 дена го снимаме документарот сами. Такво се, ја можам ставки илјада. Добар е документарец. Документарот е супер, али супер за тие што за мејнстрим. Да. Затоа дојде не може усред филм, ево вака, усред филм конструктивна критика. Не зборе никој на македонски усред филм и он иде на пазар у Скопје, усред Скопје и тамо на пазарот
Па не изборот на македонски на радиото иде македонска песна. Па не сме глупини, или тие преспав што ги снимат, македонецот најглупиот идиот на целиот свет представен. Па не сме ќори да му се стиги. И сега кога што дадат пари за такви работи, нека дадат пари за убави работи. Ако бива, ако не бива, нека се терат они нивната работа, ние нашата работа и да не се мешаме. Се спастри ли Атиџе? Не. Колку години има? Она? Да. 60. 60-тина? Не знам, ту книга ми у тефтер ми е запишено, у ранец ми е. Но добро, мислам не е 3-40 години, него повеќе, така. Не, душата е стара и она не знае колку е стара. Сама е се уште така. Мајка умрела, брат е више стар. Добро. Океј. Ете, и тоа го дознавме. Ми испрати некои интересни фотографии. Да, може да пуштемо. Испадна. Сакаш за оваа фотографија нешто да искоментираш? Ова се Атиџи Дедодане, чуваро на Ѓурички манастир. Кој сака нека отиде гори у Ѓурички кај Дедодане по нови автопат, е многу блиско од Скопје, и што сака нека ја праша Дедодане. Слободно. Зошто? Слободни за нови работи. Што мисли Дедодане за корона, за бла-бла. Што вика Дедодане за корона? Нека дој народ нека ја праша. Вика ова се дешава еднашка на толку и толку години, толку и толку народ треба да умре после тоа бакала. А има што ќе се десе. Има таков талент, има дарба, дадено му е малце да гледа повеќе. Имат старите, имат тие едни вечни календари, се викат и мало до Втора светска војна и тие се уствари покажува престапна година, тоа ќе биде. Аха, така ги гледа. Дедодане легенда. Да. Кој манастир? Ѓурички манастир, Света Богородица. Ѓурички. Да, на ридот Ѓуриште на Градиштанска планина. Се стига од Клучката Скопје Милодиновци Штипкова возите, кога ќе видите преот исклучок, свртите таму и терете нагоре по ридот ќе стигнете до Ѓуричте. Као од железничка 3, таму сврти кај мене, од Мајанко ќе го најдеш кај 50-та дивизија кај 3, таму пред мене. Важи, готово, нема проблем. Возиш по автовот и преот гледаш, премин. Добре. Џони, 3 пати дневно го идеш, тоа како што ја е. Ќе ми испратиш на GPS на мапа да го гледам. Тоа спрејамо се туристичка мапа, дигитална. Добро. И кога ќе дојдеш на местото, пошто е многу стари карти. Пример, доаѓаш во Ѓуриште и сакаш да видиш како изгледало на мапа на ЈНА. Покажува ти. Сакаш да видиш австријски воени мапи, што пишале за тоа место и за Олија. Покаже ти. Сакаш да шеташ околе, покаже ти црква Кршчиња кај има Света Богородица. Што е ова? Ова е фотографија работна behind the scenes од овчеполски филм, снимено на локалитетот Била Зора, за кој што спомнав дека добивме официјална дозвола. Се надевам дека сега ќе пуштам уште барања за дозволи за други места, дека ќе добијам дозволи за таму, за да ги покажам некои работи на нашите луѓе преку видео. Овчеполски филм е веќе сум научен соработник на Институт за култура и уметност при Меѓународен Славенски универзитет у Свети Николе. Стипендист сум нивни како за магистарски, така и за докторски студии. Филмот почна со снимање во огромната библиотека на Славенски универзитет. Продолжува по овчеполските тајни. Кој е Славјански универзитет? Меѓународен Славенски универзитет во Свети Николе е високообразована приватна институција. Најрепрезентативната високообразовна институција во Република Македонија, чија што диплома е буквално msu.edu.mk. msu.edu. Извин. Имат институт за edu, msu.edu, како education. Океј. Постои повеќе години, започна како институт, се разви во универзитета, сега без зато МСУ. Сега универзитетот си има веќе институт за култура и уметност. Доктор Јордан Ѓорчев од Славјански универзитет, откако ми даде стипендија од 2017 и ми даде одврзани раци да правам емисии на Радио Свети Николе и да ја уредувам библиотеката, веќе ме ангажираше во Институтот за култура и уметност. Се уште неформално и неофицијално, но и тоа ќе се официјализира. Заедно работиме на многу убави работи за Овчеполе. Подготвуваме културни настани, кои што и да не бидат дозволиви поради условите во кои што се наоѓаме сите како општество, ќе бидат емитувани онлайн. Тука магистрира всушност маркетинг менеджмент со тема управување и маркетинг на туристички потенцијал во Овчеполска котлина. Имаат соработка со Велико Трново, Свети Кирил и Методи. Еразмус соработка, таму одам на докторски.
Велико Трново е еден од најстарите градови на Балканот, кај нас има постар град. И баш ми е мило што у Свети Николе некој, сепак ние сме си староседелци, знаеме се, нашите старици се живеале се тоа тама, си знаеме се ние кои сме староседелците у Свети Николе. И многу ми е мило што конечно еден таков филозофски ум, како почитуваниот господин кој што го спомнав, ми даде до знаење дека сепак некој таму го гледа целото овоа и вика само напред екипа. Тоа е тоа. Има ли таму студенти од други градови? Многу. Каде се сместуваат? Патуваат, близко е Свети Николе. А и сега све онлайн. Патуваат луѓето. Има факултет за психологија, има економија, има безбедност при работа. Сака и го теравме муавето. Муавето е тоа целото што го збориме. Мора да дојде момент кога ќе се поврзат приватен бизнес, образование, официјални институции и локално население. Кога ние таа мрежа ќе успееме да ја направиме, нештата ќе тргнат во подобар правец од таму кај што одат сега. Вселенски центар. Што? Не. Па што ќе Се правите? овладираш ли ме? Гледај ги сите кампањи ги гледа са. Шо Space Center? Кои црни Вселенски центар? Па ако од овдека не се лансирам, Телескоп ќе направиме да гледаме од звезди. Тоа да. кај ќе го ставите? Кај Деодане горе. Кај Дедо Дане. Кај се наоѓа манастирот? Дај да го најдеме да видам овде на мапа. Океј, Како како да го... баш таму си. Таму зумни. Иди нагоре, лево, нагоре. Ево, тоа. Добро, зумни тука. Оп, иди по патот нагоре. Тере по патот. Нагоре по патот. Тај е главниот пат, гледа. Добро, воз. Бареш. Што е ова, езеро? Не, Бареш се вика место, порано било Бара, сега се ово борови дрвја. А, борови дрвја, добро, идеме нагоре. Ете, Еве, ова е. Да. Вау. Чекај, дури изгубив ориентација, кај сме. Ова е манастирот? Света Богородица, познат како Ѓуришки манастир. Таму има конаци, може да се преспие, Деодане ќе ви направи кафенце, фрижидер ќе ви отворе, кујна ќе ви да се изготвите. Која е епархија ова? Брегалничка епархија. Брегалничка. Свети Николска парохија. Агат Ангел? Не, Агат Ангел Повардарска, Иларион. Иларион. Дедо Иларион. Добро. Доаѓа Дедо Иларион овде. Доаѓал се скоро на Богородица на празникот, обавезно. Така. На големиот празник кога е на манастирот, нели тој има и службена должност таму, нема како и онака сигурно се. Добар е патот до таму? Супер е патот до таму. Одлично. И викаш чисто небо, убаво е за астрономски обсервации. Таа наоѓа многу чисто. Старите вика, дедот и даскал беше, вика, ќе качемо децата горе летно време во манастирот и на мало толку светло, вика, светлата на Солун од далечината се гледате. Па како така, викам, не е толку високо, нели, воно, вика, оти е ниско све надоле, од Солун светлата се гледа. Долница е кога идеш на југ. Да. Како вика у Lord of the Rings, дрвото кога одам на југ, како низ долница ми е полесна. Ова не сакам да го заборавам, зирниот позади што пише, објавено официјално. Година 1991, место Овче поле, двајца дедовци, едниот историчар, другиот новинар и правник. Ги поминуваат своите пензионерски денови, обидувајќи пријатели се уште пред да сватат ги живеат пензионерските денови, обидувајќи се да поминат што е можно повеќе време со својот внук. Детето е на 6 годишна возраст, веќе го имаат научено да чита и пишува на кирилица и латиница. И е љубопитно за муабетите на старите. Предпоставува дека дедовците кријат некаква тајна, а тие му раскажуваат приказни со различна содржина. Добро? И што треба да заклучам од ова? Збирка од 12 приказни за деца и возрастни. Ако ги погледнете насловите, ќе увидите меѓу редови, уствари која е пораката. Ова е повистински настани од 91 година, според моето сеќавање за моите двајца дедовци. И дел од тоа што они ми го пренеле заедно со нивните другари, директно и индиректно. Тука има приказна за Гоцеделче, приказна за ајдутите, приказна за ѓемиџиите, приказна за партизаните и германците. Браво. Приказна за Ад Пазар, за Стариот Пазар, приказна за Стариот град. На крај завршува со приказна за референдумот.
91. И то све наменето дете да го разбере. Па од мало дете до стар човек, сите можат да ја разберат, направено како приказни. Место на издавање Свети Николе 2020, тираж 200. Бубамара хит Свети Николе. Браво, магистре. Спој. Што да ти кажам? Ти се восхитувам на енергијата и сакам да земам од тоа што и ти земаш, што год да е. Па Атиџе некина шета му и како ти е се, има видео, може и да ја пуштеш, она да каже, да не зборуја. Био ли? Појуваме? И вика, да, бе, деца, ја она кажува у црква од като легла. И вика, бе, деца, мене како да ми олесна нешто. Што да побарам, кажи ми? На истиот канал само влези последно каченото видео. На продукција Аристон. Каналот? Да, ете го овена. Океј, значи ќе пуштиме и звук сега. Кој е тоа Ете. видео? Ове, за овчеполските работи. Само Атиџе. што го качав, викам, може би ќе сака Јанко да направиме муваве. Сака бе, Јанкове. Нема проблем. Слободно пушти глас. Океј. Режија, имаме звук? Ево сега, Многу е тивко, погласно режија? Или ја треба да попуштам уште? ево сега, ми се јави Аце, вика, Не слушаме. Може погласно у студио? Океј, благодарам. значи, ево сега, ми се јави Аце, вика, Што не ти слуша. дојдат некој да те снима. И после него, Никола ми се јави. Дали ќе може да се снимаме? Може, вика. Кога почнавме од Лозово, па Кнеже, па Ѓуриште, денеска со Богословец и Ержелија, а знаеш колку нешто ми е лесно нешто. Се мислам. Драг пријателе, ја Ево тука значи, да Атиџе кажува јас кај се сме извинувам. читали, вика да видеото Јас слабо се иде извинувам. звукот. Значи звукот на видеото е слабо, ние максимално и режија Добро. и јас Добро, пуштивме. јас се извинувам за ова. Малце, Јас се што извинувам. говори она тука? Она вика вака, кажува како и се јавил кметот на Лозово и кажал ќе ти се јави едно дете од Свети Николе да снимате, ја и се јави. Викам утре ќе врне ли, она вика ќе врне, викам у сабота нема да врне, она вика нема да врне у сабота, идемо у сабота. Земамо си го, идемо си прво Јусуф деде има таму у Лозово нивното, па си идемо нашата Света Петка у Лозово, запалимо си цркви, па си идемо курната џамија и Стариот Параклис, па у Лозово, па идемо у Ѓуземелци у Бела црква, па после тоа бемо низ град у Свети Николе, у црква го носимо градска црква Свети Николе, па го носимо на ручек, па низ чаршија, шетање со неа, оти пишувам книги за да собирам информации доброволно на тоа. го Ја правам. препознаваат луѓе, реагираат на Да, многу, дури многу, од деца до возрастни до... Го продава ли уште медот она? Кој мед дали го продава? Низиниот мед, ono што го вадеше тој мед, дали се Оваа уште година нема мед у Македонија. Оваа година нема мед у Македонија. objection имаш од мојот другар Владо кој Ала му кевелешко Ала му и бе. извади мед. Абе Добро? извади они мед другар, ама нема толку мед. Што сакам да кажам? Освен Атиџе, не е само Атиџе собира тај див мед, приказната е Добро. друга. Океј, да не забегуваме Да. натаму. Она што ништо Она не тука кажува дека на неа ја олеснало нешто цел ден што го стегало од длго време од местата ние кај што сме го носили. Што тоа треба да значи? Па ние носиме на многу свети места, ние да го цркви. ја Така носиме. и оне ги почувствувала Ние тие. по цркви ја го носи цел ден. Така. И олеснало е, па ќе ја олесни, и то прв ќе ја олеснува. И да завршиме со Дане, дедо Дане. Рече дека он вика дека и ова со коронава е некоја циклична работа што се случувала по ќе неговите. трае, вика. Ќе трае. Ќе трае, Прво а? викаше пред 3-4 месеца, деца, мачке завршен. Сега вика ќе трае просто. Ќе трае. Ќе издржиме ли што вика? Издржуваме веќе. Да, Издржуваме веќе, да сме живи и здрави со да Господ сме живи и нам. здрави. Оти Ајде, пакој, фала ти многу за Фала ти на тебе, гостување. за Бога, слушай, Се здрав. гледаме пак за крај. Овче поле мък. Овче поле МК и ансамбл Македонија Овче полско оро. Лека ноќ и пријатно, драги мои пријатели и пријателки.
Ајде, зајди, зајди, море јасно сонце, мене ми додека, оваја пуста жетва.
иди!